Момчето од циркузот. Циркузот дојде како што дојде и пролетниот дожд. Новата улица се претвори во насмевка. Децата од Новата улица одново ја пронајдоа својата насмевка изгубена во вчерашната караница и се стрчаа кон циркузот. Добро ги отворија очите, се загледаа низ дупките од шаторот, продупчени кој знае во која земја и кој знае од кои деца. Орхан се искачи на грбот на Бурко, а Кердан на грбот на Орхан. Другите деца се распрснаа наоколу. Сите можеа да гледаат што се случува внатре во циркузот, освен Бурко, кој ништо не гледаше, зашто пред неговите очи немаше никаков отвор. „Орхан, раскажувај ми што гледаш внатре.“ „Коњ, што друго можеш да видиш?“ „Каков коњ?“ „Од каде да знам? Може да е арапски.“ „Добро, а друго што гледаш?“ „И едно дете, тоа јава на коњот.“ „Ако е така, сега слегни ти и јас да се качам на твојот коњ.“ „Ајде, слегувај и ти, Кердан.“ „Имаш ли памет? Како можам јас да те држам на грб?“ Зачудено одговори малиот Кердан. „Потрај уште малку,“ рече Орхан. „Каде и да е, ќе заврши. Уште малку.“ „Орхан!“ викна силно Бурко. Викна и се помрдна од местото. Притоа падна прво Орхан, а потоа и Кердан. Одеднаш сѐ се смеша. Децата од Новата улица пак ги загубија насмевките. Но едното од нив рече: „Еј, еве го детето од циркузот доаѓа, да ја гледа и нашата програма.“ Кердан се исправи на нозе. Бурко неколку пати се стркала како буре и застана крај него. Орхан беше помеѓу нив двајца. Додека сите други деца стоеа како кај фотограф, на излезот од циркускиот шатор се појави момчето артист. На усните имаше насмевка. Од глава до петици ги изгледа сите деца на ред. Орхан излезе тогаш напред и рече: „Ние сме децата од Новата улица, а ти кој си?“ Момчето од циркузот не рече ништо, а насмевката од неговите усни исчезна. Изгледаше како да ќе заплаче. „Зошто не зборуваш?“ запраша Бурко. „Да не немаш јазик? Е, да сме ние на твое место. Кажи си го името и...“ Детето од циркузот не одговори на ова прашање на Кердан. Од неговите очи заросија крупни солзи. Тоа сакаше со рацете да ги скрие и со брзи чекори се упати кон шаторот. Децата од Новата улица ништо не разбраа од сево ова. Со наведнати глави се разотидоа по своите куќи. Утредента, децата од Новата улица дојдоа пред циркузот и го побараа момчето. Сакаа да му го честитаат успехот од синоќешната претстава. Орхан го подаде гулабот. Тој нивни подарок купен со парите што ги собраа меѓу себе. Момчето артист го прифати гулабот, неколку пати отвараше устата, низ која се слушаа некакви неразбирливи мрморења. Децата од Новата улица сфатија дека тоа значеше благодарност за подарокот. Потоа, цел месец колку што остана во циркузот на гостување, заедно поминаа многу часови и многу денови.